За саат кулата во Битола не се знае кога е таа точно изградена, но се знае дека во малтерот за оваа кула се употребени 60.000 јајца. Оваа кула била изградена како кула за надблюдување, а граѓаните го викале четвртаста кула. Во 1927 година Франција му подарува бел саатен механизам и од кула станала саат. Овој механизам денес го има во саат кулата која што се наоѓа во Битолскиот монопол. Во 1936 година Германија му подарува нов саатен механизам и кулата започнала да пее. Песните кои што свиреле од оваа кула се „Битола, мој роден крај“, „Билијана платно белеше, а бре Македонче“, класични музики како „Мала ночна музика“ од Моцарт и други. Од 1948 година останал осамен кога џагорот од Пекмез Пазар заминал во вечноста. Во 1955 година добил црвена петокрака и станал комунист. Предлог песни за овој часовник во 1966 година биле „Денес на Македонија се раѓа“, „Билијана платно белеше“ и „Битола, бабам Битола“. Од 1970 година па се до денес ја пее мелодијата „Битола, мој роден крај“.